Почитувани, добро вечер, добро ни дојдовте во емисијата Здравието е се. Пред да го најавам гостинот во оваа емисија, иако видовте и во најавата на Канал 8, која одеше една недела пред емисијата, сакам да споменам дека ќе зборуваме за тоа од што болува македонското општество. Одговорот е повеќе од комплексен и мултифакторијален. Потребна е постапност во елаборацијата на фундаментот на болувањето на едно општество, а тоа е матурацијата на една личност, зрелоста на нејзиниот психопрофил, зрелоста на психопрофилот на нацијата и колку успела и успева таа личност да ја контролира и да управува со моќта на сопствениот деструктивен нагон, поточно колку една личност има високи норми на воспитание, со какво богатство и резервоар на знаење располага и како и на кој начин во нејзиниот психопрофил се инкорпорирани социјалните, моралните, етичките и духовните норми. И она што е најбитно, кое е нивото на незината емоционална интелигенција. Агресијата, ароганцијата, суетата, инаетот, примитивниот и прост мисловен дуктус и бројни други карактерни настраности во психоархитектурата на една личност се само секојдневна клиничка манифестација во неговата екологија на духот, поточно во интерперсоналните односи во средината во која таа личност живее. На овие и на слични, а секогаш актуелни теми разговараме вечерва со професор доктор Методи Чепреганов, невропсихијатар, епилептолог, а воедно во оваа емисија ќе промовираме и негови нови 7 книги. Добро вечер, добро ни дојдовте повторно, не знам по кој пат, во студиото на Канал 8. Благодарам многу. Во Кочани се чувствувам многу пријатно, посебно вашето друштво, затоа што мислам дека до сега сме промовирале доста книги и сме правиле доста интервјуа. Дадов еден извонреден, морам да ве пофалам, вовет. Да, кажав во најавата. Многу ми е пријатно што сте го и на нас не така пријатно е што сте простудирале темата. Разговаравме нели пред да разговараме за една актуелност која е секојдневие. Да. Би рекол, јас не сум политичар и не сакам да му дадам на овој разговор политичка конотација, него изборувам од името на невронауката, наука на кој припаѓам веќе 60 години, да не биде нескромно, да кажам дека за кое напишав, вие знаете тоа, сме проверирали многу книги, напишав 40 дела. И јас би, значи, поред благодарност што ме поканивте, прво би кажал, од моето последно гостување овде, јас публикував, моето маленкост публикуваше 7 нови монографии, ќе бидам слободен да ви ги представам со еден збор 2. Значи, првата е мозочни хеморагии, крварење во мозокот, една многу актуелна тема во целата популација, не сакам да зборам многу за неа. Претаму публикував за тие кои сакат да учат електроенцефалографија, клиничка апликација, базични принципи клиничка апликација, метода диагностичка која се употребува во секојдневната диагностика на посебно на епилепсиите. Камерата да ги пати. Понатаму публикував заедно со да кажам одма дека сите овие книги кои што ви кажав, сите 7 книги осим оваа агресија, се во публикација со, значи, мојата маленкост, Жан-Лю Дитман, тоа е едно големо име од Франција, с кого објави 21 монографија до сега, и Татјана Чанговска, моментално во Америка. Тоа е невролошки терапевтски прирочник за комплетна терапија, најнова, се разбира, до пред 2 месеци, за сите заболувања на мозокот. Понатаму, една книга што ќе биде предмет на нашиот денешен разговор, таа се вика Агресија, заедно со Теодора Костовска, интернационален учител на Art of Living. Мислам дека навлеговме многу во една проблематика која е многу секојдневна, веројатно на секое место, и сакам да ја малце елаборираме, да биде као здравствено просветување на мојот народ. Понатаму, од темата, од овие 30 теми од епилептологијата, една многу посебна проблематика, кортикални малформации и факоматози.
Ова е наменета пред се за сите мајки, идни мајки. Зошто? Затоа што огромен дел од епилепсиите кои се јавуваат покасно се резултат на времето на бременост. Тога се стварат тие така наречени кортикални малформации, ова има цел да ја превенира таа состојба и мислам дека поред лекарите кои што треба да ја добро проучат оваа проблематика, не е лошо и секоја мајка идна трудница да го знае овој проблем за да може да роди здраво и паметно детуле. Значи, доста корисна ќе биде за... Апсолутно, таа има поучна цел. Направивме со професор Дитман и со Чанговска едно монументално дело кој се вика симптоматски епилепсии. Капитално дело, нели, во кое е кажано се што се дешава во нашиот мозок, а може да даде епилептични напади. Јас го нудам на сите лекари, значи дали е тоа невропедијатар, дали е тоа невролог, дали е тоа психијатар, дали е тоа лекар општа пракса и така натаму, со што овде е ставена и комплетна терапија на епилепсиите. И корифеот на мојата активност во овие 25 години, тоа е ова светско дело, ова е светска енциклопедија, тоа е трето издание, тоа е, пише тука, нели, може да се види, troisième édition, текст на француски. Анриши, на француски се разбира. Анриши значи збогатен текст. Ренувеле и Анриши, тоа се два збора. Значи, имаме издадено до сега, ние сме промовирале овде, мислам, првата и втората. А првата беше 2006 година. На секој 6 години даваме нови издание. Втората беше 12-та и сега е 2018-та, тоа е ланската година излезе ова. Капитално дело, 60.000 примерци се продава. Веќе е продадено на цел свет, нема установа медицинска во светот која го нема ова дело, бидејќи моментално на ниво на светот има две енциклопедии за овој жанр, за ова невроимажерија, односно невроимеджинг диагностика. Едното е америчката енциклопедија, има две изданија, да имаме 3 изданија и да кажам една голема новост, додуше не е сега, таа се деси 2012 година, второто наше дело, 2012 година, значи невроимажери диагностик, ја доби највисоката европска награда од Франција за стручно дело на ниво на Европа и на Франција. Тоа се вика Херман Фишголд. Не ја добив јас таа награда, ја добивме сите 30 и толку души кои сме дел од оваа енциклопедија, меѓутоа, ето ова е прв пат да го промовирам ова, да знае македонската јавност дека има и луѓе кои имаат друго ниво, а не само македонско. Ние ланската година правевме емисија со вас и ева од ланската година дури 7... Да, ланската година мислам дека ја промовиравме таа книга. Да, зборувавме 7 нови книги, навистина голем труд и чекор кој треба да го следат и другите лекари доколку се во можност. Значи, ние денеска би разговарале за агресијата, гледам вие во најавата тука сте се фиксирале. Некако најмногу, да. Сакам да кажам дека, да, на овие теми кои ги споменав, ќе прочитам кратко само нешто за да можеме да почнеме со разговорот. Само поелете. Да. Кажав и во најавата, само ќе споменам дека и прашањето и одговорот на овие теми кои ги споменав се исконски, цивилизацијски, вековни, биле актуелни, се актуелни и ќе бидат актуелни и во иднина. Рецепцијата и инкорпорацијата на споменатите норми на матурација на психопрофилот на една личност и на еден народ или популациона група е процес кој трае и ќе трае. А во тоа зрење, основниот фундамент го чини воспитанието, образованието со инкорпорација на енормен број на психолошки параметри, државата и незината социоекономска и политичка состојба, начинот на живење, исхрана, климатски услови и така натаму. Кажете ми колку вие ќе се согласите со оваа констатација која споменав сега? Во првото прашање. Одлично прашање и одлично сте го концепирале. Неколку основни објаснувања за тоа кој сум, што сум, кој сме, што сме и како постоиме на мајката Земја, планета.
Значи, ништо од тоа што една личност во било кој дел од да се наоѓа на мајката земја планета го прави, не е случајно. Сето тоа е предодредено со одредени структури во нашиот мозок. Ние во мојата наука тоа го викаме input и exput. Input е сето тоа што јас како личност, јас и сите, каде да сме, го ставаме, го инкорпорираме, го внесуваме во нас, за да ја матурираме, збогатиме, созрееме личноста, ќе кажам поиќе за тоа. А експутот е она огледалото на мојата личност од тоа што сум го ставил во него. Значи, секој мој зборење, вашиот настап сега, ништо не е случајно. Тој све, значи, има многу надградби внатре во вашите структури у мозокот, за да можете тоа што го кажавте, да го кажете на еден адекватен начин, со адекватен вокабулар и така натаму, и така натаму, и така натаму. Значи, се што правиме не е случајно. Меѓутоа, нашата екстериоризација, ја викаме ние, експримација, односно, да бидам појасен, дали ќе ме разбера со медицински изрази, моето представување пред аудиториумот е огледало на мојата личност. Се враќам сега на личноста. Во невронауката постојат 3 психопрофили. Тоа е психопрофил личен, секој од нас има одредена зрелост, знаење, ќе кажам после што значи матурирана личност, постои психопрофил на нација, на народ. И постои така наречен цивилизацијски ментум или цивилизацијски психопрофил. Со 2 реченици. Психопрофилот на една личност значи прво таа е личност. Што значи личност? Личност значи конгломерат во која има 8 психички функции. И дали се тие на хармоничен начин инкорпорирани во мене или не, зависи од тоа каков сум ја како личност. Многу битен момент. Да не ги набравам памтење, мислење, меморија, нагони, перцепции и така натаму, така натаму. Сите тие се под плаштот на една функција што викаме свест. Свест значи аутојало психичка ориентација, да знам кој сум, што сум, каде сум. На тоа доаѓа, тука вие наредите правите голема грешка. Свест и совест не се исти работи. Не исто, да. И ако кажам ја политичка свест, тој за мене, као представник на невронауката, е неадекватен израз. Политичка совест. Затоа што совеста е веќе збир од психички функции што јас, вие сите ги внесуваме во нас, за да имаме соодветно разбирање на соговорникот, соодветен вокабулар према него, соодветно однесување. Тој веќе совест. Што значи совест? Или у последните 20 години има друго име, се вика социјална когниција, социјално препознавање. Значи, јас седам со Тањичка, ама јас сум Тања препознал во социјален смисол. Ги знам незините емоции, ги примам, ги обработувам и давам одговор. Она го прави истото, затоа што социјалната когниција е односот, близината, топлината, разбирањето, почита, договорањето, емпатијата, флексибилноста и толерантноста меѓу две личности. Или ја има, или ја нема. Од што зависи таа? Таа зависи од матурацијата на личност. Што е матурација? Матурација е зрење на една личност. Тоа е процес кој трае многу време. Со 2 реченици. Првиот и основен дел на секоја личност е така наречената психофизичка обдареност. Јас, вие, сите, се раѓаме со една обдареност што ни дава мајката природа. Не сме сите исти. Одма се разбереме, вода. Значи, во никој случај не се раѓа 2 деца исти. Апсурд. Да. Психофизичката обдареност е различна кај нас. Тоа е теренот. Тоа ние во мојата наука го викаме рационална интелигенција.
когнитивна интелигенција. Тоа е инстинктивно нагонски модел. Тоа е социјалниот нагон, родилциот нагон, сексуалниот нагон, нутритивниот нагон. Се тоа што ни го дава мајката природа, за да можеме да обстанеме и да знаеме како да живееме. Ние го носиме тоа со нас. Пардон. Вториот дел, кој е фундамент на психопрофилот и на матурацијата на личност, е домашната средина и воспитанието. Воспитанието е тоа кое што го прави човекот оваков или онаков. Мој голем професор Парис Анрие велеше, ако мојата мајка знаеше да ми се насмее во моите први денови од животот и во првите години од животот, и јас во цел живот ќе се смеам. Ако мојата мајка беше намуртена, јас ќе бидам намуртен. Многу голема реченица. Што значи дека основниот фундамент, реков, на идната личност е средината во која таа постои најблиска. Мама, тато, браќа, сестри, дедо, баба и така. Значи фамилијата. Да ми не погрешно разбере. Ако во една фамилија постои хармонија во тие први, да не кажам до 15-16 година, кога дето веќе ќе излезе од контекст на воспитанието, нели веќе сам ќе резонира, многу зависи каква ќе биде личноста во иднина. Значи, тој е првиот. Значи, првиот е психофизичката обдареност, тоа е основата. После доаѓа воспитанието. Вториот, односно третиот параметар, кој е многу битен за формирањето на една личност, за нејната матурација, тоа е знанието. Тоа е образованието. Тоа е каде се учи, кај кого учи, кои му се професорите, кој е нивното ниво, кој е нивото на државата во која учите. Не е исто дали се учите школа, не знам, овде, онде или на друго место, и какви се професорите. Каков е нивниот ниво. Големо прашање. Не сакам да споредувам Македонија, бидејќи ние сме на very down ниво, многу нисок, во фундаментот на образованието. Зборувам за високо образование. Па да не бидам погрешно сватен, имав прилика да се едуцирам во мојот роден град, во Скопје, во Загреб, во Париз, во Страсбург, во Лондон и така дале. Огромна разлика. Да. И во професорите, и во едукативните методи и така натаму и така натаму. Значи има голема разлика. Тоа мора да го прифатиме као стварност и као реалност. Овие беа три елементи кои се многу битни. Бидете трпеливи, ова е многу битно, оти така се гради архитектурата, сито архитектурата на една личност. Ништо не е случайно, тоа е процес. И туку треба да бидеме истрени, издржливи, упорни, за да можеме да створиме здрави поколенија. Третиот, четвртиот, петиот и шестиот дел од, да кажам, орнаментот на личноста, тие се многу важните делови, што ги викаме инкорпорација на социјални норми, во друштвото да знае кој што е, каде и колку му е, каде му е местото, етички норми, да знае да се однесува, и морални норми, и да не ги забравяме духовните. Значи, тоа се 4 орнаменти кои ја красат личноста. Или е созреана, матурирана, или е психопатски структурирана. И сега се враќам на оваа книга. Да. Велам вака, моќта на човечкиот деструктивен нагон. Ние во нашите нагонски пулзи имаме филогенетски програмиран деструктивен нагон за уништување, за дешперантност, за инфаусност, за капитуланство, за во се да бидам против. Имаме таков нагон во нас. Меѓутоа, зрејќи ја личноста, ние доваѓаме до сознание, можеме да го тоа се тоа контролираме, затоа што тоа е негативна конотација на нашата личност ако го експримираме према надвор. И во зрењето се гледа созрејаноста на една личност, колку она може да го контролира тој агресивен, таа моќ на агресијата и на човечкиот деструктивен нагон. И се враќам на патологијата. Ако
Тоа сум го кажал, не знам, веројатно и вие сте го виделе. Кинес еден рекол дека немојте никош да имате пријател кој има хипертрофирано его. Тоа е опасна работа во неговите карактерни особини. Зошто? Затоа што тој има две огромни хипертрофии, најгото значи и наед и сует. Да. Тоа се луѓе кои се знаат, само тие знаат, се можат, само тие можат, тие се најспособни, тие се се, и се што прави тој вреди, се што прават другите е десперантно, инфаусно и капитулантско. Значи, тоа е суета. Од такви луѓе да бегате. Такви луѓе не се социјални луѓе. Тоа се асоцијални типови. Тоа е жал. Историјата ја направиле такви луѓе. Сите, ова не кажувам, че прегарнав, има те книга, им советувам на сите кои сака да се интересират, се вика Моќта на човечкиот деструктивен нагон, анатомијата на човечкиот деструктивен нагон. Ерих Фром го опишал тоа феноменално. Од Атила Бич Божи, од Ханибал, од Александр Македонски, од Хитлер, од Сталин и така натаму. Сите се опишани со нивните карактерни особини. Мислите вие дека Наполеон бил човек со имал хипертрофирано его. Јас и никој друг. И отишол во Москва да ги осваја. Why? Хитлер. Отиде во Африка да осваја. Зошто? Значи, со такви луѓе никогаш не може да излезете на крај. Само хипертрофирано егото кој носи параноја. Затоа што тие луѓе со тие карактерни особини сеат омрза, сеат злоба, сеат завист, сеат љубомора и сеат параноја. Тоа е трагедија. И се враќам на нашето секојдневие. Ако вие во вашиот секојдневен живот, надвор од политиката, дома, на улица, на работа, имате човек кој има такви особини, вашиот живот ќе биде многу пореметен. Зашто вие ќе бидете нон-стоп во една борба, во една потреба да се одбраните, да можете да обстоите, бидејќи тој стално ќе ве напаѓа и еден ден ќе ве уништи. Не знам, ова мораше да го дадеме како објаснување што значи психопрофил на една личност. Сега, поставете ја таа личност во една популација, таа целата популација пак има свој психопрофил, како размислува за себе, за нацијата, за еднината, за визијата, за креативноста и така, за работоспособност, така натаму. За жал не имаме многу негативни особини, наследени од историјата, параноидно-интерпретативна мисла. Сите се лоши, ние сме најдобри. Катастрофална грешка. Втора, заробен ум во минатото. За нас, значи, ние се градиме на тоа што било. Абсурд. Минатото е историја. Историјата е минато. Тоа е меморија. Од која, сите го кажале тоа, не го кажува Методија. Во сите книги прочитат, нека прочитат. Значи, тоа што поминало е меморија, од која треба да трпне пауки. Да го шират. И мината е секојаш илузија. И вели науката, нейронауката, ако некој се служи со манипулација, со тој лаже и манипулира. Тоа да знаете. Мигот е живот. Ама како ќе го осмислите, зависи од тоа што го реков. Дали сте матурирани? Да, дали изрела личноста, сега зашто зборувавме, да. Тоа е најважно во секојдневниот однос. Ние живееме и действуваме благодарение на две структури во нашиот организам. Едната се вика емотивен мозок, тој е во темпоралниот лобус, не ве запарам со медицина, тој е хипокамп амигдала, во кој се креираат психоемотивните напливи на една личност. Како она емотивно ќе го доживее тоа што се дешава околу неа, а во хипокампот сите мемориски записи. Тој дел, тежи секојаш да го надвладе рацијот. Рацијот се наоѓа во префронталниот дел овде. Префронталниот дел има три кардинални особини. Да внимава, да знае што да каже, да контролира што кажува, да е тоа соодветно со моментот во кој зборувам и каде зборувам,
со кого зборувам, и секогаш да направи една предпрограма, предигра, да ја изанализира, да ја синтетизира состојбата за која треба да кажам или се бавам и така натаму, и да ја направи децизијата, одговорот, одлуката што треба да кажам. Многу јасно. Сакам да правам зграда. Така. Значи, ако сум јас матуриран како човек и го употребувам мојот фронтален лобус затоа што он има во него знание и има све, тој ќе направи анализа, синтеза, архитекти, инженери, ветрови, воздух, вода и така натаму да набројам. Сите елементи ќе се стават на хартија, ќе се тоа изанализира и мојот фронтален лобус ќе донесе одлука. Ако јас немам добар фронтален лобус, моите емоции ме терат и викат, направи го, како што правиме ние? Ние правиме све импровизација. Во Македонија 99,9% од работите се импровизација, тврдам. Само да се направи. Само да се направи. А не се огледуваме што ќе биде, како ќе биде и кој ќе последстви така натаму. Тогаш се ние паѓаме во една дискрепанца на собствените мисли и на собствениот психопрофил. Не знам дали ви дадов појаснение што е личноста. И сега уште една реченица сакам на ова. Значи сега една матурирана личност, созреана, или не созреана, уште повеќе, со психопатски карактерни особини, е жртва на два закони, односно на така наречени ризикофактори кои ја напаѓаат личноста и ја сакат да ја пореметат. На прво место тоа е апоптозата. Апоптоза е закон на мајката природа, програмирано старење и умирање на нашите клетки. Ние не може да бидеме вечни. Нашите клетки штом се родиме почнат да стареат. Имат век. Ова ще играте. Тој век може да го продолжите или може да го скратите, зависи од тоа како живеете. Дали има многу ризикофактори, хипертензија, шекер, масноти, јадење, пиење, алкохол, пушење, ноќни животи и така да. Се тоа има огромно влијание да го скрати или да го продолжи животот. Првиот закон. Вториот ризикофактор, што македонскиот народ не го почитува уопште, а постои, еве сега не се деси тоа, не сакам да го елаборирам во таа смисла. Тој е закон на посилниот. Во мајката природа постои закон на посилниот. Во џунглата се знае кој е лав. Јас сум зајче. За да обстанам, ја морам да бидам многу дипломат, многу итар, многу паметен, да најдам начин да можам да обстанам во таа состојба. Има поети од мене. Дали ме разбират? Во контекст на нашата земја, Македонија е мала земја. Кина е Кина. Франција е Франција. Америка е Америка. Не да скршиме кишмата, не. Да бидеме паметни, умни, дипломати, можеме да обстанеме. Оти законот на посилниот постоел, постои и ќе постои. Заврши играта. И сега доваѓаме до она што е најбитното во животот, а тоа е како стресот, како ризикофактор влијае врз сите нас. Ете, сега беше тоа следното прашање. Ако имате прашање, прашајте. Стресот. Ако не, јас да продолжам. Како еден посебен проблем. Може да продолжите. Стресот е секојдневие. Рековте, цивилизацијска, исконска тема. Постоела, постои и ќе постои. Но и за оној пролонгиран стрес да зборуваме ако може. Не само за оној акутен речи. Значи, се што го пореметува интегритетот на една личност е стресоген фактор. Зошто е важно тоа? Значи, стресот е секојдневие од првото, будење ваше до легнувањето. Пример. Ќе ви кажам и вие, може би, никој и не размислува за тоа, а тоа е најглавниот дел од животот. Во мојата наука постојат екологии 3. Само им давам појаснение на мојот народ. Една е енвироменталната, екологијата на средината, загадување на вода, почва, воздух. Друг проблем, не сакам да зборам, може многу да зборам.
Јас сум дел од француска екипа која работи на ратициди, друг дел. Ратициди се лекови кои се стават за да ги убиваат глувците што ги јадат компирите, ние ги папаме и од тие добиваме Паркинсонова болест. Да не ве травматизирам. Вториот дел е нутритивната екологија. Нутритивната тоа е екологија на исхрана. Најголемиот проблем кој наидува во светот заради бизнисот на одредени големи компании, тоа се ГМО, тоа се генетски модифицираните организми. Тоа е голем проблем, Македонија не го ни познава. Го знаат, ама тие се бават со ова. Оти ние папкаме, имаме како закон против, генетски модифицирани пред месец ден имаше едни јагоди, волкови големи, ко жаби. Тоа не може да биде природно. Значи, тоа не е природно, да. Секако, Тоа е апсолутно. модифицирано. Што таа генетска модификација ќе роди кај нас после 50 години, никој не знае во овој момент. Го оставам тој проблем. Главниот проблем на мајката земја планета, во сите цивилизации, да не кажам ама, во сите земји е екологијата на духот. Тоа се интерперсоналните односи. Тоа е како Тања и Методија разговараат. Знаат да разговараат, да се почитуваат, реков, да имат емпатија, да имат флексибилност, да имат толерантност, или се зајадуваат. Затоа што јас имам карактер со хипертрофирано его и само јас знам. Ти не знаеш ништо. И готово. Тука нема разговор. Тука нема разговор, да. Тука нема разговор. Тука кој сака лека ме разбере. Јас кога го видам, има многу емисии тие што ги прават, прво има новинари карактерни особини вакви онакви. Не сакам да ги критикувам, не споменувам никого. Има и добри, нели, кои имаат вокабулар како треба, ама имате соговорници катастрофални, со заробени ега и со поглед оваков. Сега, главниот момент што мене као лекар 6 годишен ме забринува, знаете ли што е? Што тој вокабулар кој се е омраз, па ќе повторам, злоба, завист, љубомора, дешперантност, инфаустност, ништо не чини, го труе народот. Народот страда. Македонскиот народ, тоа е една од главните карактеристики за која сум напишал, е расцепен, е раздвоен, мрслоено му е ткивото. Ако прашате зошто, никој нема да кажем, они и ние и они. Јас сум антички македонец, вие сте предавник. И обратно. А сме исти. Ист воздух дишеме, ист јазик спориме, иста храна јадеме, иста вода пиеме. Ние сме истите. Ма ние се раслојуваме. Поради таквите луѓе кои што имаат параноја во себе и во своите карактери особини. Тоа сум го напишал овде. Тоа сме го напишали. Така, но таму пишува и за стресот, како стресот влијае на личноста, на неговата креативност, на неговото функционирање. Зошто е опасно ова? Да. Затоа што пореметениот интегритет, стресот како ризиков фактор кој ќе влезе во мене, во тебе, во секого, прави три кардинални пореметувања на три системи во нашиот организам. Прво е хормоналниот, го покачува. И ние сме под полн газ. Нашиот адреналин на секој му се десило. Му се треси снагата, му игра срцево, му чука срцево, се поти, му се оди да ми простите мокри, така, го тера, стомак и така. Мислите дека тоа е случајно? Не. Тоа е поради хормоните. Вториот, пореметување на неуромодулатори и на неуромедиатори. Јас сум ги напишал тие. Да не ги споменувам. Серотонин, допамин, глутамат, гама-аминобутерна киселина, тоа е покачено. И штом, видите, вие во една пролонгирана стресогена состојба, пролонгирана година, 2, 3, 5, македонскиот народ, знаете ли кој е најглавниот проблем? Екзистенцијалниот. Така. Ние не сме сигурни од денеска за утре, како ќе биде, што ќе биде. Кој сака, нека ми каже. И вториот, таа несигурност е поради, тоа сум му кажал многу пати, ерозија на интелектуалната вредност, поради патска подобност. Ако немам книжка, не може да се вработам. И кај ќе го барам излезот у странство, затоа одат луѓето, затоа бегат. Да има сигурност.
Тоа, како пролонгирана стресогена состојба, мене, како лекар, со 60 годишна пракса, ме многу боли, возбудува, бидејќи прави психосоматски болести. Не травматизирам. Тоа е вистината на животот. Секој кој има раководна улога во себе, на предпријатие, дома, тука, кај сака, мора да знае како се однесува со луѓето. Бидејќи, ако им наметне пролонгирана стресогена состојба, тој го уништува нивното здравје. Тоа е проблемот на моите земји. Тоа е голем проблем. Да. Но мас медиите каде се тука? Нема сигурност. Мас медиите трагедија. Има честни исклучоци, али мас медиумите ја потпалуваат таја атмосфера. Они фрлат пламени јазици во името на партија X или Y. Нели, не споменувам партии, ама тоа е вистината. И народот е искубен. Ние таму, ните таму. Чека спас некаков. А секој му нуди спас со лага и со паралага и со манипулација. Тоа го знае, но сепак чека. Тоа го знаеме, ама не, има и зрели луѓе тука кои се имаат. Тоа е еден од големите и добри проблеми. Тоа е начинот на изолација. Вие во нашите структури раководни имате многу малци интелектуалци. Биго што луѓе кои се симптоматични. Сега најважното праша. Алчност, да, добро. Ова сакам да Добро, кажам. Страст и алчност. Замислите, на X човек, како се вика таа, не сакам да споменам име, и давате функција, таа оди има мито. Кој памет? Јас, у мој живот, нема теорија, не милиони, меѓу што сакаш напред. Ама зависи од карактерот, зависи од психопрофилот, зависи од инкорпорацијата на тие што ги реков. Значи, воспитание, образование, ама морал, етика, социјални норми, духовни норми. Тоа е иднината на оваа земја. Луѓе образовани и кои си ја сака со земја, ама прави све со работа, соодветна, адекватна, реална, објективна, не со крадење. Извини вака. Да, кратко сакам да најважното прашање сега после разговорот за стресот. Има ли превенција? Можат ли луѓето да се заштитат? Може ли тоа да го кажеме? Затоа што ние зборуваме за стресот. Апсолутно. И кажуваме симптомите, кажуваме, но како да се заштитиме? Во Франција поминав многу години, се едуцирав многу, сега да не испадне нескромно. Сите тие 40 години што сум ги напишал се дело на Франција. Ти ви кажам зашто. И зашто споменувам ова. Таа група на која припаѓам веќе 25 години енциклопедиска ме храни со се што се дешава на ниво на мозокот во светот. Имаме 6 секретарки, од кои 2 зборуваат кинески и јапонски. Значи се што се дешава, Кина, Јапонија, јазици, една збори арапски. Се што се дешава на сите можни јазици, се попознати, ние добиваме информација. Дали е тоа книга, дали е тоа конгрес, дали е тоа, дали така натаму. Затоа ги напишав тие книги. Ако ми викат тука, седнете напишете 40 книги, ќе видите како изгледа. И сега се враќам на одговор на вашето прашање, има ли решение? Има. Присуствувам во Париз, ова сум му кажала еден пат, ова повторувам, на отварање на една средношколска, мислам, школа, средна школа, надвор од Париз. На мој колега, жена му работеше и ме повика да видам. Жак Ширак само што стана, Бог да го прости, го почитува многу, само што стана председател. Парафразирам. Знаете што рече пред сите професори? Вие сте столбот и фундаментот и иднината на Франција. Од вас зависи поколенијата што ќе дојдат после. Си чула ти некој во Македонија од тие акторите да кажеш таков збор? Не. Ја не сум чула. Значи, образование, воспитание и инкорпорација од школото, од градинка.
на тие деца не се ги воспитуваме. Ние, нашата младина денеска, овие 12-15 години, ја воспитуваме во насилство. Македонија, утри, тепај, фрлај и така да. Да. И затоа Треба да такви личности воспитуваш имаме. Да. на знаење, на работа, да твори, да креира и да прави позитивни дејанија за својата земја, а не насилство. Ние во насилството ја гледаме едината нашата трагедија. За мене е трагедија. И за крај. По крај. Завршивме? Дали не сме? Да, Дали сме постои завршили. македонски синдром? Што е она што ни недостасува? Што е она што ни фали Вижте, всушност? ја сум напишал и во оваа Да. книга го напишав. Нашето поднебје, нашите огништа имаат многу товар историски. Поминале овде. Византијска цивилизација, римска цивилизација, словенска цивилизација и етоманска цивилизација. Сите тие земале и оставиле. Ама сме биле секогаш под строг суперего. Суперего значи сме имале надлас, глава и не смееш да мрднеш и твоето его е рудиментарно, твоето его е несозреано, неразвиено, не може сам да размислува, бидејќи има над главата. Значи, голтано, негативни конотации, негативни психоемотивни наплеви, се што е најлошо е потиснато длабоко во нашето колективно јас и нашите архетипови. Јас сум разговарал со многу мои колеги, психијатри во Франција, за балканскиот синдром, ако сакате, на кој ми припаѓаме. И тоа е нивно толкување. Сите тие историски, економски, социјални собитија кои се десиле овде, ја имале да го потисне егото на индивидуумот. Сега, кога ние останавме сами, вие 20, колку си, 27 години, се што беше потиснато негативно, Излегува на површина. Ама тоа не може да биде контролирано од префронталниот лобус, бидејќи немаме инкорпорирано во него доволно знаење, едукација, Сме били раководени воспитание, сите знаат, сите можат, никој никого не почитува и сите прават се што сакат. Мислам дека ќе треба многу време за созревање на мојот народ. Мојот народ е вреден, мојот народ има голем дел од мојот народ кој е честен и главниот стожер и фундамент кој го одржал во некаков единствен народ, знаете ли кој е религијата? Да не била религијата, ништо не може да има од овој народ. Таа го одржала. Оди таму ги дала тие норми социјални, морални и етички. Од тие. Кои недостасуваат Ќе се вратам и ќе направам една кратка И едукација, дигресија. и воспитание. Цивилизацијскиот ментум, цивилизацијскиот психопрофил се менува. На 100 години, ама се менува. Не и цивилизацијскиот профил во стариот век, во средниот век и во најновиот век. Огромна разлика. Од проблемите кои биле тогаш, во средниот век и сега. Меѓутоа, главниот фундамент на цивилизацијското однесување на сите народи на мајката земја планета, знаете како го поставиле? 20 луѓе. Едниот се вика Мојсей, другиот се вика Исус Христос. Не го измислил ова, че прекарам, има го напишано. Мојсей, без разлика на религиозните догми, било вака, било онака, ги напишал 10 Божи заповеди како да се однесува ова девојче и Методија. Пардон. Да. Како однос да имат, почит, това, овде не кради, и така да, и така да. Тоа е односот, интерперсоналните односи. Тоа е екологијата на духот. А Исус Христос, христијанството е ставила најголемиот мотор во постоењето на луѓето, тоа е љубовта. Љубовта е невидлива енергија, и позитивна и негативна. Ма кога постои во нас и кој може да ве покрене во све. Можам да изборам многу од следната книга, која имам во главата, се вика Љубов. Да? Да, ќе би. Само Бог здраве да дава.
И за крај, сега, Да. сакам да му одговорам на еден колега психијатар кој критикувал зошто ја како невролог се бавам со стресот. Така. Јас му одговорив и ќе му одговорам сега. Во епилептологијата на кој го посветив животот, постои структура, така наречен темпорален лобус, во кој се наоѓа лимбичниот систем и емотивниот мозок. Тој е најепилептогениот дел. Еден епилептолог мора да го познава емотивниот мозок малпрс. Шпеганов има напишано многу книги за тоа, да не видам и тука има слики. Да. Што е работата? Тоа е стар дел од мозокот. Тоа е несозрен дел од мозокот. Тоа се вика арчикортекс или палеокортекс. Има 3 слоја. Неокортексот има 6 слоја. Голема разлика. И така да не заварам се у наука, тоа е више научна експликација. Мојата ориентација на стресот е апсолутно научна. Немам никакви други амбиции, затоа што сум го влегол таа регија и му давам одговор, ако чуева амбиција. Значи, јас знам што значи хипокампо амигдална регија, а секој психијатар треба добро да ја проучи таа регија, затоа што се потекнува од таму. Не знам дали ме разбавте, али тоа е фундаментот поради кој сум го посветил животот на таа регија и ја познавам. Но стресот е неделив моментот за кој треба да пишувате во невропсихијатријата. Стресот е креатор на маса симптоми во нашиот организам, ако е пролонгиран, поради активацијата на тие 3 системи има кои невролошки проблеми, има хормонален, невромодулатори, невромедиатори. Вие што сакате правите вие? Спите, не спите, јадите, ако он влезе во вас, тој црв што го вика, тој ќе ви изеде. Да. Тој јаде. Само моćна личност може да справи. Ама и таа страда, бидејќи страда од инфаркти на срце. Так. И од присок. Покачување на присок. Да не травматизирам. И понатаму следуваат и други Или болести. чирна стомак и така дали, така дали. Јас се надевам дека гледачите ве разбра и дека им помогнавме на некој начин како да се справат со стресот. Зборувавме за психопрофилот на една личност и објаснивме за една матурирана, односно зрела личност и ги објаснивме овие 7 книги кои ги напишавте, колку ни дозволуваше времето, мислам дека многу убаво објаснивте и дека сите оние кои да. Ја мислам дека се почнав. Само што почнав. Да, помина околу 50 минути или 60 Може да дам минути само може да збор. секако тој ќе ве Иднината и постоењето на секој човек на мајката земја планета треба во себе да го има она што го носи животот, тоа е работата. Работа и работа. Затоа што работата ве оплеменува. Работата ви носи све. Искам да себе да зборам, јас имам доста години. Јас работам многу сати. Не го викам ова за да добијам ова и она. Не се важни парите. Да, тука давате совет. Важно е колку вие успевате да го активирате вашиот ментум. Тој ќе ве сочува. Ментумот ве дава иднина. Работа. Ама честна и поштена. Честна и поштена. Не со хипертрофирано его. Бегајте од такви луѓе. Поготово ако тој некој лидер, мидер и така дале, тој тешко и горко народ. Тоа е опасна работа. Ама треба да имате луѓе кои го препознават тоа. Не ми е жал што моите колеги психијатри треба да се јават повеќе, но овој народ му треба едукација. Едукација, да. Треба едукација. Треба да знае дека иднината негова е во воспитанието, во образованието и во инкорпорацијата и на социјалните, и на моралните, и на етичките норми. Да созрееме ко луѓе и да знаеме да си правиме своите иднини. Тогаш ќе биде се работи за нас. Никој не може да ни го реши проблемот, ако ние сами да си го решиме. А ние чекаме друг да ни го реши. Поради она што ме прашате преска за македонскиот синдром, бидејќи секогаш имавме супер его и сега го бараме. Све. Грешка голема. Така. Многу благодарам. Благодарам и на вас, доктора Еве, што одвоивте време да дојдете. Како град, бидејќи тука
имам поминато. Да, и секогаш позитивно се одзивате на нашата покана да дојдете во студиото и секогаш да ги едуцираме. Ако биде ова новото книжко, ќе ве очекуваме со новата книга. Сега правиме нова книга со Татјана и со Татјана професор, да, не, Татјана Чанговска. Добро. Не, новата книга се вика Рбетен мозок ќе биде, љубов ќе биде. Дали ќе има расположение? Ќе има. Да, бара малку. Со 40 дела, ќе може и за љубовта, да. Емоции бара. Но му фали тоа, му недостасува тоа на народот, затоа ќе биде од корист голема креатор на сиот живот што ве влече напред е љубов. Е љубов. Затоа треба да напишете, значи од овие 40 дела вреди 41-то да биде. Ама Бог да ни го сочува паметот. Така. Секогаш така да биде. Амин. Јас ќе ви се заблагодарам повторно еве што одвоивте време да дојдете и да ги едуцираме нашите гледачи. Мислам дека ова им е повеќе од потребно. Секогаш ќе биде добре дојден во нашата студија. Благодарам многу. Почитувани, тука ја завршуваме емисијата Здравјето е се на Канал 8. Наш и ваш вечерашен гостин беше професор доктор Методи Чепреганов, невропсијатар, епилептолог, а разговаравме за доста актуелни теми. Вреди да се погледне оваа емисија, ќе ја репризираме и повеќе пати за оние кои на средина или можеби на крај сте ја испуштиле емисијата, а секако дека ќе има и на нашата веб страница kanal8.mk. Останете ни во добро здравје и пријатно расположение се до следната емисија. Довидување.